Ти го представуваме Денис Муставовски, пејачот на турскиот пејач. Aksma beni, sınav beni, aksma beni, yorum beni, aksma beni, ambayim de sana. Asla sisi, pesa nemem, beni adam, işte nemem, yasak kalam, yalla kalasım, tırırırırım, seni kukustan feni, beni o nene, İksal deni Azak hava Yada fenasım Tırırırırım Seni kokusam keli Vinyo nene Aksal feni Azak hava Yeşkan foldasi Tırırırırım Aksal torde Aksal şeri Biliyorum İksal beni Ферид. Айде Ние ја кана представуваме новата песна. Стип. Ферид, Ферид, Ферида. Заборав, чека, чека. Алаксам аша, амариша нихе, арам чари чари е, нази е. Ај, како беше? Еден, два, три. Чекај. Хајде. Итала Аксма, давај ти. Ата од Назире. Арам са аша ха, амари шани е, арам фари чари е, Назире. Ишим ти шагу зеде, бен нинју адам, Акса фари чари сиде. Джени. Ај, Вальбона. Оле, бегам. Ај, Вальбона, живи са, ела, уште Вальбона. Уште Вальбона, ела.